Комерцијална банка АДА Скопје и Стопанска банка АДА Битола ги разгледуваат можностите за нивно присоединување. Од двете банки денеска соопштија дека клучно за нивно присоединување ќе биде анализата на завршните сметки за годинава, кои треба да се усвојат на годишните собранија во 2024 година. Двете банки за сега не откриваат детали, само напоменуваат дека постои интерес од двете страни за понатамошно заедничко функционирање. Во оваа рана фаза постапката не представува намера за присоединување и во ниту еден аспект нема врзувачки карактер. Освен да го изрази првичниот интерес во рамки на претходната постапка, да се стекнат информации врз основа на кои би се дефинирала евентуална намера за присоединување во иднина. Вистинската длабинска анализа ќе биде спроведена после усвојувањето на завршените сметки за 2023 година на двете банки, на нивните собранија во 2024 година. Од Стопанска банка АД Битола ја потврди информацијата и соопштија дека во периодот што следи банката ќе настојува да обезбеди стабилно и профитабилно работење. Стопанска банка АД Битола и во идниот период ќе биде насочена кон понатомашно подобрување на вкупната актива преку засилено преземање интензивни мерки и активности за наплата на нефункционалните кредити, подобрување на квалитетот на кредитното портфолио, како и активности поврзани со продажба на преземениот имот и контрола на трошоците. Банката ќе настојува да одржи динамиката на раст на приходните позиции во однос на динамиката на раст на расходите, што ќе создаде предуслови за профитабилно работење во согласно со планските цели. Според финансиските резултати, Комерцијална банка, како најголема банка во државата, во првата половина од годинава оствари добивка од 32,5 милиони евра. Незината актива надминува 2,5 милиарди евра, доколку дојде до спојување со Битолската банка. Во тој случај, активата ќе им изнесува близу 2,8 милиарди евра. Инаку, најголем акционер со 5% во Стопанска банка Битола е компанијата Пелистерка, каде пак еден од управителите е Дејан Панделевски, син на Цветан Панделевски, кој заедно со бизнисменот Орце Камчев беа обвинети во случајот Империја. Доколку дојде до присоединување на Комерцијална банка АД Скопје и Стопанска банка АД Битола, тоа ќе биде второ големо укрупнување во банкарскиот сектор. Пред две години, групацијата под која е Шпаркасе банка ја купи Охридска банка.